НАТО е држава во која што се произведуваат авиони и бродови. Ако влеземе во НАТО, ќе видиме многу тенкови, многу хеликоптери, многу бродобранци, многу сѐ има во НАТО. Зборот НАТО дошол од зборот North Atlantic. Неколку земји отпрвин се здружиле, па после се приклучувале нови земји и сите целта му била да го бранат светот на сите. НАТО ме потсетува на дрво. Воено здружение е агенција која ги смирува државите кои се скарани некако така. Јоана, знаеш што е тоа НАТО? Да. Што е? Песна. Која песна, ќе ми ја испееш? Да. Ајде. НАТО, НАТО, мое злато, баш ти сакам јас. Само треба, секогаш треба, секогаш со час. Мене ме потсетува на турски серии, на војници, на полицајци, на така други работи. Си се собрале 29 држави и почнаа да го бранат целиот свет. Имам слушнато на телевизија дека НАТО е нешто како да влезат во Македонија во Европа, така нешто. Но се многу силни и ги вежбаат луѓето за да бидат и тие силни како нив. НАТО му помага на децата ако некој ги малтретира, за да ги заштитат и ќе му покажат авиони. Ако нема некое дете видено хеликоптер или авион, НАТО ќе му покаже. НАТО, мене ме, кога ќе дојде тука и ние ќе бидеме многу силни, богати. Мора да има доктори и докторки за да ги излечат војниците. 29 земји, ако ние влеземе, ќе видиме 30 кленка. Слушам на Канал 5 дека се зборува за НАТО. НАТО е воена сила и сите сакаат да одат во НАТО. НАТО е кај што државите сите се смирени, кај што ни помага да се зближиме со другарите, кај што можеме да се сакаме, да правиме сѐ заедно. НАТО на фронт џигне. В НАТО се паќа на Бог. Мотра им, ле мами им, ма кај фон ќе вендион есте на НАТО. НАТО не дуа шум.